Рано утринава во централното градско подрачје кај раскрсницата кај шопинг центарот се случила сообраќајна несреќа помеѓу две возила, од кои едното завршило на тротоарот, при што оштетен е ѕидот и кеот на реката и урбаната опрема. Според очевидци, до несреќата дошло поради непочитување на првенството на минување на крстосницата, а за среќа во моментот на несреќата немало пешаци. Неколку часа по несреќата со информација излегоа и од СВР Штип, кои ја потврдија несреќата, која била пријавена во 5 часот и 28 минути. Во незгодата учествувале две возила, товарно возило Мерцедес Витос со винички регистарски ознаки, управувано од 26-годишен возач од Виница, и патничко моторно возило Рендж Ровер со кочански регистарски ознаки, управувано од 32-годишен возач од Кочани. Од незгодата, возачот и сопатникот се здобиле со тешки телесни повреди, а направена е и голема материјална штета. Увид на местото на несреќата извршиле полициски службеници од ОБР Кочани.